На Велики четврток се одбележуваат настаните што се случиле пред да тргне Исус Христос на доброволните страданија. Православните христијани од денес започнуваат со празнувањата во пресрет на Воскресението Христово Великден. Верниците ги посетуваат храмовите и се молат за здравје и мир во секој дом. За значењето на денешниот ден зборува отец Александар од Тетовското архиерейско намесништво. Денес е Свети Велик четврток, четврти ден во страдалната седмица. Согласно Синаксаров на денешниот ден празнуваме неколку значајни настани од планот Божи, планот Христов за спасението на светот и човек. Пред се, како најголем спомен, денес ја издвојуваме Тајната вечера, на која нашиот Господ Исус Христос го воспостави Новиот Завет, давајќи им на учениците леб и велејќи им: „Примете, јадете, ова е моето тело, кое се прекршува за вас за простување на гревовите“, и давајќи им чаша со вино и велејќи: „Пијте од неа сите, ова е крвта моја на Новиот Завет.“ И така во денешниот ден историски е основана Светата Тајна Евхаристија, Светата Тајна Причест, која до ден денес на секоја света литургија се случува, кога Светиот Дух слегува врз даровите, лебот, виното и водата и ги претвора во тело и крв Христови со кои се причестуваме. Значи, денес е прво празник на Тајната вечера, потоа се сеќаваме и на уште неколку други настани, на миењето на нозете на Господ Исус Христос на апостолите, со што покажа пример и образец на кротост и на смирение, давајќи ни нам пример, иако Господ себе си сам се понижи да им ги измие нозете. Се сеќаваме на Гетсиманската молитва, каде Господ усрдно се бореше, велејќи: „Ако е можно да ме одмине оваа чаша“, според својата човечка природа, но според својата божествена природа, вели: „Не да биде мојата волја, туку да биде Твојата волја, Оче.“ Се сеќаваме на самото предавство Јудино, на фаќањето Христово, изведувањето пред првосвештениците и се сеќаваме исто така и на одрекувањето на Петар. Сите овие настани ги спомнуваме во овој Свети Велик четврток, кој се одбележува наутро со Света Василиева литургија со вечерна, потоа извршуваме и масло свет, а во вечерните часови со почеток од 17 часот се читаат 12 страдални евангелија, кои се придружени со припеви и со антифони кои ги упеваат Христовите страдања. Велики четврток е и денот кога се вапцуваат првите јајца.